Во некои општини во Република Македонија на официјалните образци вработените од фондот бараат да постои пополнет и десниот дел, каде што се пишуваат податоците за самата подрачна служба од фондот. Исто така, во Скопје, а се надевам дека и во иднина сигурно, ќе се појават уште други здравствени легитимации, кои во себе содржат почеток од, да кажеме, 425, што значи друга општина со други почетни три бројки на здравствена легитимација. Сега ќе ги објасниме како да ги решите овие два мали проблеми. Одиме во осигуреници, бираме било кој осигуреник, одиме во F6 промена и сега, кај поштенски број, на левата страна постои едно копченце, го кликаме со десно копче на глувчето, се појавува прозорецот општини. Овде, во првиот случај, ако сакаме да доделеме податоци за жиросметка, банка депонент и единствен даночен број за некоја општина, за да можат тие податоци да излегуваат на самиот образец, еве да кажеме за Охрид, одиме на Охрид, F6 промена и ги пополнуваме овие образци. Тоа е она околу промената. Во врска со вториот проблем, каде што се појавуваат други општини. Конкретно, појавена е здравствена легитимација со општина број 425. Во тој случај, тоа е Скопска општина, го правиме следното. Одиме F5 внесување, ја ставаме шифрата 425, назив на општината, пример, Скопје Нова, група. Групата за Скопје Нова е 399, каде што ќе се собираат сите тие пациенти, адресата на фондот и сите други, и она што ова би треба да го знаете, 1000 за Скопје, а она што можно е не го знаете, овде во шифра за ФЗО се пишува 25, каде што е општина Скопје. Го запишувате тоа и веќе оваа општина е внесена внатре, компјутерот ќе ги препознава здравствените легитимации и сите услуги ќе ги сумира во 399, она Скопје збирна пресметка. Тоа е.